30. jubilejno izdanje na Međunarodniот хорски фестивал Техо. Вчера и денеска се одржа во Духовно-културниот центар Кирил Пејчиновиќ во Лешок. Присутните имаа можност да уживаат во настапите на повеќе хорови од земјава, како и во звуците на еден хор од Скадар, Република Албанија. Овогодинешното издание на фестивалот пак беше реализирано со поддршка на Министерството за култура, во согласно со постоечките здравствени протоколи. Не заборавиме за потсетување на сите вас, што во 1906 година формирани првиот хор во Тетово, доктор Петар Здравев, кој што студирал во Виена медицина и дошел во Тетово формирал хор. Значи, Тетово не случајно е град кој што е одбран да биде носител на овој значаен хорски фестивал во Тетово. Во Македонија е формиран 1973 година со една единствена цел да возобновиме хорското пеење на овие наши простори, нас посебно не радува во Тетово, што оваа година се навршуваат и 100 години од формирање на хорот Винички, кој што 1921 година е формирано во Тетово. И Тетово е двигател на хорската музика. Тетово потекнува и академите Тодор Скалоски, како и други идејци, кои што дали свој придонес во афирмација на хорското пеење на овие простори. И јас се радувам што сум дел од оваа манифестација, што првиот ден е вече 38 години. Делуваме во Тетово, живееме со хорската музика во Тетово, правиме напори да тоа обстои и за Тетово се зборува во позитивна конотација, не само за лоши примери се наведува во Тетово, тоа Тетово е навистина град кој што живее со хорската музика и сите овие години делуваат хорови. Во првиот фестивал, јас денови разгледував од податоците за фестивалот, биле 316 хора, а најдобра година што би рекле 1981 година, кога 28 хора од Република Македонија зедоја учество на овој фестивал. Тога се одржуваше во 3 дена и 5 концерти на дена. На термини беа за концерти, значи петок еден, сабота два концерти, недела два концерти. Хорската музика живееше во Тетово. Се надеваме дека во поблиска иднина ние пак ќе направиме напори и оваа криза кој што не е фати со короната, мислам дека ќе ја одминеме и да се навикнеме да живееме и во овие услови, ние правиме напори, затоа оваа година во редуцирана форма го организираме фестивал со 8 хора, хорови душино се купуваат во помалопреден состав, затоа што пандемијата си го прави своето и многу хорови се сертификирани и настапуваат во полн состав, на нашата желба, нашата идеја беше да продолжиме на тој план. Инаку манифестацијата Тетовски хорски одзиви Техо во 1997 година прераснува во меѓународен фестивал на хорско музицирање. Од 2012 година пак во рамките на Техо се одржува и фестивал на православна духовна музика.